Целта на дводневната работилница од проектот Инклузија преку спорт почија, кој што е финансиран од Британската амбасада, а се имплементира од страна на Македонската асоцијација за бочија во партнерство со Бравура кооператива од Делчево, е да ги зголемиме можностите на лицата со посебни потреби за нивно активно учество во спортот, а воедно и нивна социјална инклузија. Очекувањата се дека до крајот на декември ќе формираме 5 до 8 бочија клубови на ниво на држава, кои што ќе станат составен дел на Македонската асоцијација и истите и одговорности кои што ги има Македонската асоцијација кон овие клубови е да го пренесе своето искуство, своето знаење, да ги организира во иднина натпреварите на локално, регионално, национално, а во иднина и на меѓународно ниво. Како синергија кон овој проект е проектот Осмозис, кој што е од Еразмус Плюс програмата од Европската Унија, во кој учествуваат пет држави. Целта на Осмозис е да ги зајакне капацитетите, да овозможи промоција и транспарентност на сите инклузивни програми, а во случајот на спортската програма бочија за лица со посебни потреби, и да овозможи на некој начин доближување и до бизнис заедницата, како и одредени потенцијални донатори во тој дел. Значи, синергијата помеѓу овие два независни проекти се ставени во функција и мислиме дека на тој начин ќе успееме покрај обуките, тренинзите кои што ќе ги добијат клубовите, нивната официјална регистрација, да создадеме поголем медиумски пристап, поголема информираност и поголема заинтересираност до сите клучни чинители, се со цел да го обезбедиме тој